За министерот за надворешни работи Бујар Османи тоа што се случи викендов во Битола било победа за Македонија. И ние излеговме победници од ова што се случи. Наместо конкретен одговор на провокациите дека Македонија била окупирана бугарска територија создадена од Јосип Броз Тито, вели добро било што не сме дозволиле да бидеме обвинети за прекршување на човековите права. Според него тоа била целта на одредени луѓе во саботата. Дел од присутните имаа намера и да провоцираат наша реакција, токму за да обезбедат алиби пред Европската Унија, пред светот, дека навистина имаат право кога велат дека овде се газат човековите права, не се почитуваат човекови права. Моја должност тој ден беше да не се обезбеди тоа алиби. Мислев и се уште мислам дека тоа беше најважното прашање за нас, да не дозволиме да се создаде алиби кој што они ќе го користат. Со потезите направени викендов се прекршуваат точките 1 и 6 од член 11 од договорот со Бугарија. Двете договорни страни ќе организираат со заемна согласност заеднички чествување на заеднички историски настани и личности насочени кон зајакнување на добрососедските односи во духот на европските вредности. Двете договорни страни ќе преземаат ефикасни мерки за спречување на недобронамерна пропаганда од страна на институции и агенции и ќе обесхрабруваат дејности на приватни субјекти насочени кон поттикнување на насилство, омраза или други слични действија кои би им наштетиле на нивните односи. За Османи тоа не било прекршување на договорот, туку спуштање на облак врз него, но не могло да дозволи тоа да ги нарушува преговорите со Бугарија. Сигурно дека е ставена дамка на односите, на разговорите, на преговорите. Еден облак, ако можам да кажам, е спуштен во сето тоа што го се обидовме овие 6 месеци да го изградиме за да го разбистриме, да го исчистиме воздухот пред нас. Но не можам да дозволам да ова го руши процесот. Министерот за надворешни работи потенцираше дека тие ќе присуствувале на отворањето на бугарскиот културен клуб во Битола, но причината што не биле таму е името на Ванчо Михајлов. Запрашан зашто немаше делегација на македонската влада на чествувањето на годишнината од смртта на Јане Сандански, вели причината била што не биле поканети.